dobrodošli u moje to novo video. Danas kao gamerića igrame Minecraft so King Gamer. Pozdrav. Danas kao će pravimo što jedan sprat na kućata. Tako da, sad ćemo da napravime sekire. Stone axe. I kamena sekira, izvini. Čekaj da ti, da napravim sticks da ti dropnem. Čekaj. A, vi, ne, evo, gotovo. Dropim. Dobro, svega na lajku tebe i ne zavrtavaj. Da nisi mačom, če ova već je napuštena. Tako da, na ti je najti da zbiraš drva i jas. Evo ću ko da posim drva s ova raka. Tako da... Ajde, možete se počinu. Ajde, vodim svima rame. Evo gdje načite si potim, odnosno da sada farma. Sveća, vidite, ovo je prva epizoda, ako ne gledate, da gledajte. Tako da, evo, njegov... Неговиот канал ги имате долу во дескрипција. Ништо? Лука, да не имаш сиц да ги спариме? Не, ама ја добив јајца. Не добив? Не. Добре, на ориска, така да сега ќе... Одиме да кршиме дрва, ќе се надам кој ќе искршиме повеќе дрва. И еве сме се малку ќе искршиме дрва. Како... Колку дрва имаш кај тебе? Това да имам е по-шумана. Чекай, тра. 10 ли? Бра. Јас 21. Но брат, нема, нема во близи на дрва, се то е... Има много. Бели дрва. И глед, колко има овде дрва, много. Хочу имам повеќе дрва, че ви се наявам. И еве сега ги скршиме дрва, сега ќе почнеме да играме. Ти колко имаш King Gamer дрва? 19. Браво. Јас имам 42, така да ако му фали за него за вториот пет, ќе морам да му дам. Јас имам много. Направи скали, ледер. Ето сега... Прво ќе ги омадим, ајде ледер направи. Чек, чек. Ја ќе направим, ја ќе направим. Ти ќе направиш или јас? Добро, ти направиш. Ја се овако ќе... Брат, во крафтинг го... Напрам, така да... Шо го крафтинг го? Поставил буквално... Ова... Јаблоко, заместо дрвото, близко да... Јас имам стек, два стека и 40 дрва. Така да сега King Gamer малко ќе биде афака. Еве го пак се врати. Еве сум. Така да сега ќе одиме да правиме куќата. Лука си. И еве сме, се качиме да правиме ледерц. Така да сега ќе ти од таа страна, јас од ова почнувам, добро? Да. Така да... Чекај, од која требаше да почнам? Е, од таа, значи ушо, овие две страни. А јас од ова страна, овие две страни. За да не се мешаме. Че биде два бока? Или три? Не, да. Три мора. Четири. Ајде, имаме доволно дрво. А, да не треба да преспијам? Онака поштено прашувам. Не. Ја веќе стасам до вториот бок. Крипер во близина. Нема да преспијаме. Не може да не вати. Само да го изградам. Зидов и че да нема да спијаме. Ајде. Лукас. Кај е крипер во близина? Ајде да спијаме. Е, че треба да вам правиме и под од... Дрво да го направим. Да, под од дрво. Ова монстер има. Е, крипер. Да, крипер, крипер. Зами се кидат. Чека да ги поставиме, да ги поставиме. Аха, криперо! Ото. Чека да ги поставиме на друга локација. Готовно. Не, крипер имаше, че ти букне. Ми рокна. Шо ти рокна? Криперо.
Luka, brat! Dobro, nije mnogo, no, nije mnogo. Ama zašto ila se gajde? Ama čekaj, neće gledaj! Znači, ne si bač! Mata pa zumbi! Tako da... dobro, brat. Imaš će... Čuj, eto. Ajde, Luka, vezi. Samo da gizijem starije, drugo ništa ne pravim. Aj, to sam mi. Ne, ne, zumbi. Sada pravim na djetepane. Samo ćemo zagravim, utre ćemo popravim ovo, da znajte. Ajde, legnuvaj da spijaš. Kaj se krevetite? Evo je, brat, ovdje da ih postavim, za da nema blizu na monster. Ma ima. Ej, brat, od druga ta strana treba fakt mi da ih postavim. Jesi ga, da ga bo... Vamo, da ga tebam? Ne, vamo, ostavim. Nije, za džabe, kade? Kaj mene da nese, a kaj mene nese? Da ga primi me dobro, da ga tebam i to. Kaj, a meni me tepa? E tako da. Dobro, odvaj leg na me. Sega će popravim na kuće, da ti odi gore gradi, ja sada će kuće popravim. Dobro. O, kaj će razbudit me. Tako da, ja ću moram da ga da popravim kućeta, tako da dobro, barem ne sručim novu. Da, da, super. Ovdje vrata stoje, še znam. Kada? Mislim, misli gdje ušte stvarite. Mislim, rabotite. Kaj se rabotite? Vrata. Drvo mnogo imam. Ene, drvo imaš ovdje, imaš pikeks, imaš... Ooo. Kaj ima pikeks? Bete ju natre. Luka, aj se reće prvo vratata na mesti ovdje, da znajme da je ovdje vratata. Ček. On nadu, tako? Ne, on se natre. Za polovo izgleda on natre. Ne znam da li polovo, dobro ne znam. Ne znam zašto prišam svoju... Ti će popraši daš? Tebe brat, popravimo. Ti popravi ako tako, samo dzido kvalo. I tuku, a se, kaj se skalite što treba se se pečuvane do gore? Aaaa. Ma, te? Evo brat, evo. Opravo, kaj mene se skalite? Ja. Tuka nije treba. A tuka ga ima zemlja da je popravljena? Imam. Aj brat. Če popravim, če popravim je tupkata, ne znam. Tupkata je lišna, bolim. Imaš ti ba malko zemlja? Tako da, ovo malo ne spriču ovom delatom, no dobro, će prati zagubaj, će te zapupat. Ne treba još ovo da vidimo na dobro. Ne, vrskaj još. Tako da... A ovo te da zatrupo što stedno? A, nimam! Dobro, stedno. A, ne vrskaj. Tako da... Čekaj, skalite. Ajde, tuka dupka ja sam napravila. Dupka. Dupka gre. Odi! Zašto tako? Dobro, ne vrska. Tama ne, tako. Tri nisu sebe. I ja su ovaj dzid trebao. Ne, ja su ovaj. Ne brat, ti si ga izgradio. A šo? Ja su ovaj si ga izgradio. Su četiri. E pa ti su četiri, ja su ovaj, su dva si ga izgradio. Brat, ne, gađa skeleton. Gori. Ne, gori. Sigurno, brat, kaj je? Motke gurno. Brat, strelava. Brat, pod drvono je, pametnio. Pa pamet? Brat, će gubio. Brat. Kako je pametno? Ne, brat. Ti šopr. Dobro, sred fajta. I krši drvo. Brat, ne šifte. Jas? Ne, jas. Для кукаву треба ти кукаву попреш. Брат, чекай, я поспорсую. Ну-ка, я щас помогу молоко. Не, брат, не ми помогай, зошто? Зошто, да не? Епа, я с овой дзид цел чего нам прийти. Пой. Кукаву. Это така, ама ку... Исто. Чекай.
Я сейчас я потом дубка на камолке. Может, она сейчас? Ну, мне эти школы за равно или с Э, похлев, да пусть он да прям. Это так, да. Ты просто вдруг. Ну ладно, я еще. Има свеча, кај тебе времена? Не. И кај мене, я знам. А сега? Сега ќе правиме ова, леле ќе правиме. Кај има свеча, не имаме свеча. Дома има ни. Е, ту, видно, ќе скажем, пошто има. Ова, ќе правиме и фарма, ама фарма, како ќе посадиме, например, компири и така натаму. Е, на свеќа тама не. Брат, темно треба. Брат, нема долу, многу темно. А горе да спијаме? Шо бе? Мож. Долу че така ќе биде. Е, сега подоќе го напрам, подоќе го напрам. Е, во следната епизода очекувате да правиме подземна база, така? Може бе. А оти, маме че една кој? Брат, тебе. Една или две? Една. Брат, и одавде треба, отамде е многу потемно. И ако сакате и трети спарат, може да направиме бидејќи многу елексно да прави. А, на третиот спарат ќе правиме ваков похлев. Како... Да, како триаголник. Да, како триаголник. И ќе направиме ова. Така по стопат и по ово ќе види. Ќе направиме таму ќе не биде за енчентање, соба за енчентање. Да, може. За енчентање. Ама немаме има дијаманти. Да, биде. И ако... Денеска ќе... Ако имаме време, може и да мајнаме. Денеска? Во овој клип? Ајде. Сега, сакаш? Ева, кукава кукијата. Па голем. Кукијата, голема. Ова кукава е. Да ми помогнеш шо велиш? Шо? Да шо? Стави на брокове. Каде? Вука. А, добра, вука. Сега. Значи, долу, сега? Да. Само шифтам. Не знам зашто. И сруши ги вратите за и под вратите. Не знам кори. Прво сруши. Ко ќе ги срушиме, ќе ви се на... Сега ќе го позираме клипот, ко ќе ги срушиме, ќе ви се наадиме. Ископавме се още кингемери ќе ги поставим, тој ќе ги чувам за фармата, така да меѓу епизоди ќе ја направиме фармата, пошто не можеме да снимаме, пошто предок клипот ќе биде. Постави ја вратата и одјавувај го. Добро, може така. Два му одвнатре. Така да... тоа беше тоа и за ова видео, се гледаме во наредно. Поздрав и чао!